Ви посакувам добро утро и пријатно расположение. Со оглед на тоа дека најверојатно ова ми е последно вклучување за оваа сезона во утринската емисија на Телма телевизија, како велат секогаш најдоброто се чува за крај, па токму по тој повод ова утро ќе се вклучиме од еден од најубавите градови не само во Македонија, туку и пошироко, градот Охрид. Градот Охрид, кој на некој начин се смета дека е дом на најстарото езеро во Европа и секако дом на Охридскиот, познатиот Охридски бисер. Ова утро на некој начин ќе се потрудам, односно ќе се обидам да ви ја доловам атмосферата. Навистина сакав да направам едно убаво вклучување со оглед на тоа дека се снимам сама, сакав да направам едно убаво вклучување токму доле од една од плажите на Охридското езеро, но лошите временски услови ме спречија да го направам тоа. Како и да е, ќе видите каква е атмосферата и подоле од малку подоцна од инсертите кои што ќе бидат прикажани токму во ова вклучување, а што се однесува до лошите временски услови кои што ги напоменав, морам да кажам дека во Охрид денеска е навистина врнежливо и времето е наоблачено. Не е топло, свежо и пријатно, не е за прошетка со оглед на тоа дека навистина имаме, можам да кажам, посилни врнежи од дожд, но како и да е, навистина времето е погодно да си седнете на тераса доколку се наоѓате во овој град, да пиете кафе и да уживате во прекрасната гледка која што се наоѓа пред вас. Токму тоа го направив и јас овие неколку дена додека сум тука, се разбира дека овие временски услови нема да продолжат. Овде топло ви го препорачуваме овој град, нели, за доколку имате слободно време да дојдете и да го посетите, да го искористите вашето слободно време и секако ќе напоменам дека и сега го користат голем број на домашни и странски туристи. Ние не се вклучуваме од градот Охрид, се вклучуваме од малку подалеку од градот, односно од Долно Коњско, каде што навистина има поголем број на луѓе кои што овде го користат своето слободно време, уживаат во убавините на Охрид и на плажите кои што се наоѓаат овде. Во продолжение ќе кажеме некои информации за градот Охрид кои што можев да ги извадам. Имено во 1980 година Охридското езеро и градот Охрид се прогласени за светско културно наследство кое што е под заштита на УНЕСКО. Ова езеро е сместено во длабока и затворена котлина, познато е на сите, на исток ограничена со планината Галичица, а на запад со Јабланица. Во езерото живеат дури 17 видови на риби, од кои 10 се ендемски. Во сливот на Охридското езеро припаѓаат 40 реки, од кои 23 се на албанска, а 17 на македонска територија. Верувам дека овие податоци беа интересни, иако кратки, навистина се најважни кога станува збор за овој прекрасен и уникатен град и да се надеваме дека навистина колку што можев ви ја пренесов ова убава атмосфера токму од терен. Со оглед на тоа дека ова е последно вклучување од лице место од градот Охрид за оваа сезона, ве поздравувам до новата сезона која што би требало да стартува за некаде еден месец од сега. Се гледаме повторно за еден месец, а до тогаш ве поздравувам и останете во убаво расположение.